Историјата на пописите датира некаде од петиот век пред нашата ера. За да оцени со колку војска располага, персискиот цар Дарий одредил секој способен жител за војна во определен ден да помине покрај одредено место и да фрли камен. Врз основа на големината на купот камења, владетелот ценел колку војници има. На сличен начин попис се вршел и во другите антички држави – Рим, Грција, Египет и Кина. Спроведувањето попис на населението во денешна смисла почнува некаде во 18. век. Се спомнува првин Франција, а подоцна и Соединетите Американски држави. Во периодот меѓу двете светски војни во Југославија се вршени два пописа – во 1921 и во 1931 година. А пописот во 1941 година не е извршен поради војната. Во периодот по војната, на територијата на денешна Југославија се спроведени 4 пописи – во 1948, 1953, 1961 и во 1971 година. Ако се направи споредба меѓу сите пописи, ќе се забележат крупни промени во нашиот обштествено-политички и стопански развој. Да почнеме од бројот на жителите. Според пописот од 1948 година, нашава република имала 1.152.986 жители. Во следниот попис, овој број се зголемува за нови 150.000 жители. Додека со последниот пред 10 години, населението во Македонија ја достигнува бројката од 1.647.308 жители. Кога сме кај населението, да кажеме дека индустриализацијата придонесе бројот на селското, а особено на земјоделското население се повеќе да се смалува, а бројот на градското население да се зголемува. Податоците зборуваат дека во 1953 година сме имале 818.000 земјоделско население, а пред 10 години оваа бројка се смали на 657.000. Предстојниот попис ќе има за задача да ја регистрира и состојбата на становите во нашава република. Долго време не беше извршен комплетен попис на становите во нашава земја. Тоа се направи дури во 1971 година, заедно со пописот на населението и домакинствата. Тогаш се утврди дека во Македонија има 321.806 станови, од кои 315.580 беа населени, 2612 привремено населени и 3614 напуштени станови. Се цени дека до овој период имало 23987 подстанари. И уште еден податок. Според последниот попис, на едно лице се паѓаше по 10,6 квадратни метри стамбена површина. Годинашниот попис на населението, становите и домакинствата ќе има за цел да ја согледа и состојбата и степенот на стручното образование на населението. Податоците од 1971 година укажуваат дека бројот на работниците во обштествениот сектор со стручно образование или квалификации изнесува 279.514 лица. Пописот треба да се свати како една доста важна работа, која што треба да се вклучат сите, така да со овој попис ќе се обезбедат доста важни квалитетни индикатори и податоци, врз основа на кои податоци треба да се планира идниот развој на целокупното наше обществено-економското поле. За пописот сум информиран, бидејќи тој попис е од важна гледна точка за југословенски размери,
и секој попис, овој попис на 10 години се води. Сега е многу важно, треба да се знае што имаме, како имаме и со што располагаме. Па со пописот мислам сега што ќе почне да се врши, ја мислам ќе биде тоа од големе значен, бидејќи со тоа ќе се направи еден чекор со запословањето, со становите. Ние сме информирани добро во стопанската организација, извршиме некои припреми, попуневме некои образци, така да ја мислам дека тоа ќе биде од голема важност и од корист за нашето општество. Па видите, ми знаеме дека ќе има попис, али ништо во погоните не сме информирани како ќе има и што ќе се одржи тоа и како ќе биде. Ја сум информиран во местната заедница во Наслова Шуторизари и која делегација таму во Наслова Шуторизари. Па ја колку што знам, нашите вработени подполнија едни анкетни листови кои повторно му се вратија назад за да ги дадат на нивните фамилии кои ќе дојат, оние кои попишуваат, да му се предадат заради квалификација. Со пописот се запознати скоро сите наши работници и членови на другите, мислам, органи, и овој попис веќе ние ги добивме и оние помошни листови за поединците кои се во работната организација Црвени брегови, а исто овие помошни листови ќе му бидат приклучени на пописните комисии кои ќе доаѓаат, мислам, за пописот директно во подомаќинството. Местната заедница Тавталиже 2 во Скопје во периодот непосредно пред отпочнување на пописот ги превзема следните кораци: формира координационен одбор, избра и предложи можни пописувачи, ги достави до Обштинската пописна комисија и присуствуваше на инструктажите кои што се одржаа во собранието на Обштина Карпош, како за обштинскиот инструктор, исто така и за пописувачите на теренот. Сметаме дека информираноста кај граѓанството е на високо ниво и мислам дека потполно се информирани. Со тоа што ние имаме преземена улога поред таа информираност што ќе биде, што е изразена преку радио, потоа преку гласилата на општинава, а исто така имаме и посебни свои гласила преку плакати, преку контакти, преку посети на домаќинствата од членовите на Советот, па сметаме дека тоа ќе биде доста доволно заради една ваква информираност за едно по-квалитетно извршување на пописот. Ве молам, ние вршиме една анкета за пописот. Па сакаме да чуеме од вас колку сте информирани вие за пописот и дали знаете што ќе се попишува. За пописот сме информирани од местната заедница и ќе треба да се... Во пописот треба да се наведе колку сме дома по семејството. После ова белата техника, ова квадратна површина на живење, после колку сме вработени. Па јас сметам дека пописот за нас учениците ќе биде многу големо значење, затоа што во текот на изучувањето на наставните предмети, пред се по предметите статистика и некои соодветни други предмети, ќе имаме нови показатели со кои што може да располагаме во текот на предавањето. Баш добро, не сум запознат, ама мислим дека во април месец. А во Тетово сте или? Не, од село Слатина. Како таму? Дали местната заедница уште не соопштила кога ќе биде пописот или? Право да ви кажам, друга смена сам. А вие работите од Тетово? Да, од Тетово работам. Се викам Јованович Миодрак, член сум на местната заедница од селото Криволак. По нашето село, ние во колку сме информирани у вези пописите, сите знаеме по нешто и прочитуваме од весниците, слушаме на радио, телевизија, гледаме. Сме информирани дека ќе има попис на населението, бројченост на населението, земјоделски алатки, машини, трактори, комбајни, кучи, местноста колку изнесува населението. Во наша местна заедница овде дека искуството од поранешните пописи што биле објавувани и вршени во оваа населба, самите пописивачи не дошле на такви отпори, некој кој не сака да даде потребните податци. И сметам да и овај попис граѓаните доволно известени и свесни да на секој пописивач му омогучи потребните податци да ги дадат. Пописот е една општествено политичко оправдана овај работа која што секако ќе помогне во понадамошен развиток на нашето општество, само целина.
Така да низ пописот ќе се осознаат многу работи кои што не се битни. По мене, лично пописот е необходен ради тоа што за 10 години се прават такви битни промени и во морталитет и наталитет, во квалификациона структура, па да не речем и во населените места миграции, село град и така натаму. Се извинувам, доаѓаме да извршиме попис. Дали сте запознати нешто во врска со тоа? Да. Во вашиот стан ќе треба се влезе да се разговара во властување кој што го добиваме за да извршиме. Да, изволте. Видите, јас уште кога влегов на врата ви реков дека сум задолжен од Обштинската пописна комисија на Обштина Карпуш да извршам попис во овој пописен круг нова зграда. Затоа, пред да почнеме да прашам, дали нешто знаете во врска со пописот, дали сте запознати за таа ситуација, па би може нешто повеќе и по-конкретно да кажеме за... Да, запознаете сме тоа преку местната заедница, преку социалистичкиот сојуз и преку јавното информирање. Затоа, ви гледам и јас и многу овдека. Па сакам да прашам, во овој стан дали живеете сите или пак некој има дојдено на гости? Да, ние сме одека едно цело домачинство кој го се чинуваме. Тоа се мајка, моментално таткото не е тука, ова ми е снаја, жена, дете и внук. А сите живеете во овој стан? Сите живееме во овој стан, иначе станот е двособен, фактички една кујна и две соби и секој поедно се има. Да нема да е некој друг стан? Немаме, само овој стан е. Не само оваа зграда и вам Скопје. Видејќи сте запишани во овој список, да, како членови на домаќинство, односно, да знаеме улица и број. Ова е улица Шекспирова, бидејќи да почваме од остава, додавме до кај вас. Да, улица Шекспирова. Број 1. Број 1. 4 ове... кроз 13. Влез 4, стан 13. 4 кроз 13. Ова е... Реден број на станот 13, рековте. Едно да домаќинство сте? Да, едно домаќинство. А презим име на лицето на кое се води домаќинството? Тоа се води на татко ми, и тоа е Герасимовски Петко. Име на таткото на Герасимовски Петко? Арсто. Потоа, кој друг, рековте, живе овде? Тоа е татка овде, што е сигурно и таа. Тоа ми е мајка. Та е... Герасимовска Симјанка. Видете, покрај во објаснување што дававме за занимање, нас конкретно интересира. Вие бидејќи рековте сте дипломиран, не работите. Значи сте пријавени ли во заедница за работување или колку години чекате и да го знаеме вашето конкретно занимање да се запише овде? Дипломиран професор по географија, веќе 7 години како се пријавувам во Заводот за запослување. Вие спрема она што го знаете, према народностата или етничката група на која припаѓате, треба да се скажете на кој народ или народност или етничка група припаѓате. Па, јас сум македонец, иначе во Југославија, нормално, иначе мајчинот јазик ми е македонски. Значи, во припадност вие се на народ македонец. Македонец. Во ваа школска подготовка, значи, ние бараме која е највисоката ваша завршена школа, а не сега што посетувате, дали сте студент или било како, со тоа што треба да запишеме видот на школата која што имате завршено и оцекот, групата или насоката на која што имате највисоката завршена школа, фактички тоа е оно што имате добиено свидетелство и посетувате диплома за тоа што сте го завршили. Сега моментално студираме, иначе имам завршено средно техничко училиште во ГУЦ Здравко Цветковски во Скопје. А одсек или група на која што одсек сте? Висока градба, мислам, во техничко. Висока градба. Да. Тоа е градежен смер.
Значи, тетко, овде се бара вашето место на раѓање, вие да ни кажете каде сте родени, кога сте доселени и така натака. Прво ни треба нас населеното место каде сте родени, односно вашето место на раѓање да ни го кажете. Јас сум родена во село Готивје, Окрицко, а живеја во Скопје подобно, има 35 години. Постојано сега живеете овде во Скопје? Постојано живеем редовно.